Зоранчо Ангелов е новиот директор на Виничката гимназија „Ванчо Прке“. Колективот при Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ Виница информираше дека со одлука на училишниот одбор при училиштето и нејзино верифицирање од страна на градоначалникот на општина Виница Миле Петков на 14 јануари 2025 година, должноста директор на училиштето ја презеде Зоранчо Ангелов. Претходно назначената в.д. директорка сега е разрешена. По многу перипетии, претрпени неправди и притисоци врз вработените и нивните семејства, сплотениот мнозински дел од колективот ја издвојува победата и беше назначен директор со мандат од 4 години. Уште еднаш сакаме да нагласиме дека оваа борба немаше никаква политичка, ниту пак партиска позадина, а единствен мотив беше менталното здравје, здрава работна и образовна средина на вработените и учениците, стои во соопштението од мнозинскиот дел на колективот при Виничката гимназија. Инаку над 80% од вработените во училиште минатата година протестираа и ја бојкотираа наставата во училиштето заради назначувањето на нова в.д. директорка. Остварија и неколку средби со градоначалникот Петков со цел да се промени одлуката и училиштето да добие, според нив, соодветен директор.